Еци Елени и прашува зошто со последните 3 килограми до целта многу потешко иде семнувањето. Еци, не е работата дека е потешко, туку е побавно, од причина што многу е полесно ти да симнеш 3 килограми кога имаш 20 кила вишок, отколку да симнеш 3 килограми кога имаш 3 килограми вишок. Тоа е, мислам, нема ништо нелогично и проблемот е во твојата глава што ти го прецепираш тоа како тешко. Не е воопшто тешко, треба да бидеш само потрпелива, затоа што можеби симнувањето на 3 килограми кога имаш 20 вишок ќе биде за 2 недели или за 3 недели, но симнувањето на 3 килограми кога имаш 3 килограми вишок ќе биде за, не знам, можеби за месец дена. Доколку ти е, значи, ја би те советувал искрено да не се оптеретуваш со времето и да бидеш потрпелива, доколку сакаш да ги нападнеш буквално тие вишок на 3 килограми последни, високоинтензивните тренинзи би ти ги препорачал и би ти препорачал можеби по low carb, односно помал внес на јаглехидрати во текот на денот, но за детали стојам на располагање, затоа што не може сега, ја, мислам, не го знам твојот ден, точно како изгледа и твојата моментална ситуација, затоа обрати ми се повторно назад, слободно.